68 пациенти со ковид-19 инфекција се лекуваат во болниците во Штип и Кочани. Зголемување на бројот на пациенти за едно деноноќие има во Кочани и наспроти вчерашните 12, денес таму се сместени 17 пациенти. Од хоспитализираните, пет се на кислородна поддршка, а девет лица се вакцинирани. Регистрирано е и едно починато лице. Информираат од Општата болница Кочани. Во Штип, бројот на пациенти сместени во болницата е константен, 51. Имаме 43 пациенти во модуларната болница и осум во кожното одделение. 36 се на кислородна поддршка. Информираат од Клиничка болница Штип. Во меѓувреме, во сите вакцинални пунктови во регионот расне интересот за трета доза вакцина. Со трета доза. Меѓутоа апелирам да се вакцинираат луѓето обавезно. И прва и втора, па тек и трета, разбирате? Да се огледаме на западните земји, како 80, 90% се вакцинирани. Да, со трета, па да видиме што ќе биде. Да, трета доза. Секако. Затоа сум дојден тука. Претходно ги примавте кинеските? Да, кинеските. Сметате дека ќе бидете позаштитени сега со оваа дополнителна доза? Па, секако. Сигурно. Па ја мислам дека треба да биде. Ако не било добро, не мора да употребуваме. Би требало да има ефект. Двете покажаа, кинеските послаби резултати. Идентично е и во останатите општини во регионот. Заинтересираноста во Кочани за трета доза е огромна. Значи, со тоа што ние за денес имаме некаде ревакцинирано околу 200 пациенти со трета доза. И претежно доаѓаат постари лица, лица над 60 години. Голем интерес за бустер доза има и во Делчево и Македонска Каменица. Одзивот е добар, дури и поголем. Наутро ми се ствара малку и гужва, тоа што сите сакаат да се ревакцинираат. За интересно е тоа што и во Македонска Каменица е одзивот добар. Доаѓаат пациентите, се ревакцинираат. Трета доза се препорачува по истекот на третиот месец од втората доза за вакцинираните со Синовак и Синофарм и после шестиот месец за сите останати. Се покажа не само кај нас, туку и во соседството, дека вакцините на Синофарм и Синовак даваат нешто послаб титар на антитела и послаб имунитет. Затоа е препорачливо да се засили имунитетот со бустер доза на Пфајзер. Досега околу 3000 граѓани примиле дополнителна трета доза за заштита од ковид-19.